Дигиталните медиуми и новата технологија сѐ повеќе носат нови предизвици. Дигиталните права се ограничуваат во случаи кога се оневозможува пристап до информации. Таргетирањето на жените новинарки да се замолчи гласот, критичката мисла и гласот на одредена целна група не е само напад врз демократските процеси. Тоа е напад на една посебна нишка во самото општество, која што ќе носи нови предизвици, нови перспективи, но од една страна и замолчување на правото да се биде информиран. Граѓаните имаат право на пристап до информации. Граѓаните имаат право да бидат информирани од повеќе различни страни. Жените новинарки го носат токму тој дел, токму тој глас на активен учесник во општествените процеси.